Потпишан меморандум за соработка меѓу Универзитетот Гоце Делчевштип и Државниот завод за статистика. Ова е од големо значење и за двете страни. Ректорот Дејан Мираковски посочи дека на ваков начин се помага и на студентите и на професорите, бидејќи ќе имаат можност да соработуваат со професионалци во областта на статистиката. Статистиката, односно податоците и бројките се многу важни за фактичката состојба да се увиди, за да се направат подобри основи за истражување и подобри решенија за проблемите, наместо да зборуваме само со дискусии кои што немаат содржина, дискусиите врз основа на бројки и на факти веројатно ќе ни овозможат многу подобро решавање на проблемите со кои се среќаваме и навистина ми представува чест што нашата лабораторија за квантитативни анализи во економијата ќе може заедно со професионалците од Државниот завод за статистика да работи и да ги унапредува знаењата и на наставниците и на студентите. Со подпишување на овој меморандум се нуди поголема соработка со студентите, бидејќи тие се најголеми корисници на статистичките податоци. Во меѓувреме се одбележа и Светскиот ден на статистиката, а целта е да се има квалитетни меѓународно споредливи статистички податоци. Првата причина е подпишување на меморандумот за соработка помеѓу Државниот завод за статистика и Универзитетот Гоце Делчев, што е особено значено за нас како завод за статистика, затоа што студентите се едни од најголемите корисници на статистички податоци, податоци кои што се објавени на нашата веб страница и се достапни бесплатно, но исто така и за истражувачите, за понапредните истражувачи за кои што овозможуваме пристап до анонимизирани микроподатоци во нашата заштитена соба. Истовремено, втората причина е што на вчерашниот ден, 20 октомври, се одбележува Европскиот ден на статистиката под слоганот «Официални статистики, прозорец за разбирање на обществото», а ќе се согласите дека нема подобар начин да се одбележи овој значаен ден. Со помош на оваа соработка ќе се организираат и серија обуки за студентите на Универзитетот Гоце Делчевштип од страна на професионални статистичари во Државниот завод за статистика во делот на користење на податоците. На овој начин ќе се прошири нивното практично знаење. За нас како универзитет е важно не само теоретските и академските знаење на студентите, меѓутоа и нивно проширување со практични вештини кои што ќе ги зголемат, нели, нивните можности за подобро позиционирање на пазарот на трудот. Во периодот кој следи ќе се разгледа и можноста за конкретни форми на соработка, научно-истражувачки проекти, со цел да се зголеми научно-истражувачката инфраструктура и да се понуди на студентите модерни услови за стекнување на модерно образование.